sve sami, što ti fali, samo kaži, kaži, zašto duri imo leto, ti si lana, kako januari, svega svega nas sve sami, što ti fali, samo kaži, kaži, zašto duri imo leto, ti si lana, kako januari, ljubi me, i gušni me jako, jako, skrši me, skrši me kako staklo. Македонската јавна сцена, бизнис секторот и сите оние кои што сакаат да бидат дел од сите случувања и да ги дознаат најновите модни трендови, имаа навистина исклучително убава можност минатата недела да присуствуваат на модната ревија и всушност одбележувањето на 19 години постоење на модната сцена на македонскиот бренд Sara Fashion. Целата оваа елита се собра на модната ревија која што беше навистина спектакуларна по изглед на светските модни ревији. Сето тоа беше добро зачинато со прекрасни модели на гламурозната сцена, убаво концептуално смислено и организирано од страна на организаторите. Оно што беше најважно и сите што го очекуваа беше новата колекција на Sara Fashion 2018-2019, која што веројатно сите оние кои што сакаат да бидат во тренд ја очекуваа и веќе се упатија кон најблиската продавница на Sara Fashion да ги погледнат одблизу моделите кои што, како што кажав, имаа можност присутните на модната ревија да ги погледнат барем дел од нив. Ние денеска во рамки на нашата емисија уште еднашка секако го честитаме јубилеот на Sara Fashion и им посакуваме уште многу години успех на домашната, но и на меѓународната сцена, што поголем број на продавници и на пазари кои што ќе ги освојуваат во иднина. Секако уште голем број на вакви убави модни реви, каде што ќе може да се почувствува тој гламур за сите оние кои што сакаат да бидат дел од модната сцена. Ние утро, ова утро во рамки на нашата емисија имаме еден од дизајнерите кои што успешно ја прати приказната на Sara Fashion и која што со задоволство ги работи и ги подготвува нивните колекции, Ивана Кнес. Ивана, добро утро и добре дојде. Добро ве најдови, благодарам на поканата. Посакувам успешен јубилеј, успешен роден ден на Sara Fashion. Ти си веќе дел од тој тим. Да, јас сум аутсорс, да, аутсорс дизајнер, сум веќе трета година поред за главен дизајнер за целиот асортиман на производите. Заедно со, функционираме заедно со еден одличен маркетинг тим. Оваа година представивме нешто поинако, нешто што публиката може би овде не е баш навикната да го гледа и да го види. Малко едно, но им се допадна. Но им се допадна, да. Фидбекот беше супер, имавме убава забава. Се забавуваа гостите, мислам. Дека јас бев бекстејдж, меѓутоа по тоа што можев да видам, доста имаше забава. И многу позитивни реакции, што сум доста задоволна. Да, позитивни реакции и од тоа како беше пренесена најновата колекција, која што секако ти со тимот на Sara Fashion успешно ја издизајнира и ја подготви секако за љубителите на модата и оние кои што се верни и секогаш посветени на производите на Sara Fashion. Беше ли тешко да се искреира новата колекција и да се пласира на нашиот пазар? Јас работам веќе 8 години овде, имам два своји брендови кои што одлично функционираат, така да мислам дека им го знам сензибилитетот на пазарот. Поголем предизвик ми е да речеме со моите брендови и заедно со Sara Fashion да се освојат светските пазари, бидејќи таму конкуренцијата е доста поголема и поголем пазар се разбира. Тешко е веројатно тоа што не сакаш да го правиш, а тоа што сакаш да го правиш нема тука некоја тежина. Само предизвики и проблеми кои што попатно се случуваат многу нормално и само ги решаваш. Тешко е веројатно да примениш некои работи што, да речеме, ете, предходно не си ги правил. Шоу и спектакол од овој калибар сепак бара поинаква организација, поинаква структура, не е стандардна ревија, не е стандардна режија за ревијата. Значи, сето тоа е нешто ново, па веројатно тоа е малку потешкиот дел, поставување на работите како да се видат. Зашто Diamond Sensation? Затоа што секоја жена сака зашто се светка и блеска. А дијамантите, јас сакам накид, мислам, на крајот на денот, нели сите знаеме дека јас сакам накид.
Дијамантите ми се неприсушен извор на инспирација од секаков калибар. Нема жена што останува рамнодушна на се што е блескаво и светкаво, па така во целата колекција се провлекува негде директно, негде символично таа структура на дијамантот. И мислам дека секоја варијанта е добар за да. Жената. Да. И нема жена што останува што е се едно на појавата на нешто што е светкаво и блескаво. Меѓутоа колекцијата е таква да таков е и начинот и принципот на кој што сега функционираме. Не е тоа стандардна пролет, лето, есен, зима колекција, туку во текот на целата година има дополнување. И дополнувањето е од различит сензибилитет, за да можат сите клиенти да се пронајдат. Па еве таа жена што останува неутрална на нешто што е нели дијамант и светкаво и блискаво, постојат и многу други мотиви во кои што може да се пронајде. А ние гледаме делот ревијата, секогаш добро расположение има кога ете на една сцена ќе се спојат добрата музика, добрите модели и добрата колекција. Ова беше вистински избор да се пренесе најновата колекција на Сара Фешен. Моделите се од Белград и од Македонија. И од Македонија. Оваа година одлучивме да работиме со македонски модели, имавме одлични девојки, 4 девојки беа наши. Другите модели беа од Фокс агенција од Белград. Меѓутоа задоволна сум. На куп, се на куп, доста професионално го одработеа и нашите и српските девојки. Немаше никакви поголеми компликации, така да се на се задоволна сум. Сара Фешен е бренд кој со 19 години веќе постои во Македонија и веројатно и самото раководство и самиот тим знаат што сакаат и кои се нивните идни планови. Како се поклопивте во однос на креирањето и твоите амбиции кои што секогаш знаеме дека се многу повисоко ниво, не прифаќаш било што да работиш и со било кога? Мислам дека кликна од почеток, кликна со собственикот, кликна со неговите соработници, некако попатно се оформивме како доста одлична екипа, која што се разбираме, имаме одлична комуникација, што на крајот на денот за ваков бренд, за било каков бренд и за било каква работа, потребна одлична комуникација. Успеваме да ја воспоставиме, успеваме да ги слушаме клиентите, што е многу важно, очекувањата и барањата на клиентите се на прво место. И со тие некои одлики, мислам дека тоа е рецептата за напред. Дефинитивно дека беше ревија за паметење, но ете, размислувате ли може би вие, твоите амбиции ги знаеме, секако тука и на собственикот и на Сара Фешен, ваков тип на реви и представување на колекцијата и надворот Македонија? Рековте дека цел вие на пазарот надворот границите на Македонија? Апсолутно, јас секогаш велам дека има многу повеќе од тоа што го правиш и секогаш може многу подобро од тоа што се прави. Целата поента е човек да не се откаже, туку само да го следи својот сон и амбиција. И сега, ако веќе овој бренд постои тука 19 години, моите два бренда постојат 8 години, значи многу е лесно ако знаеш каде одиш и која ти е последната финална цел. Така да сметам дека има доста простор за сето тоа да се извади надвор од границите, па дури едно вакво шоу да се направи надвор од Македонија. Колку има драма во Diamond Sensation и во Сара Фешен? Не ги мешаме тие работи. Тоа си е научив да бидам дизајнер за бренд, така да ми требаше време, нели се разбира. Меѓутоа тоа се одделни се повлекува линија. Се повлекува линија. Драма си е драма, лавке славке, Сара Фешен си е Сара Фешен. Така да тоа е, мислам дека и повторно ќе кажам, голема заслуга на моите соработници, бидејќи успеваме да се разбереме како да ги поставиме работите. Точно знам каде е линијата помеѓу трите бренди, точно знам како треба да ја направам. Во однос на материјалите, станува збор за долен веш, пижами, секогаш внимателно одбрани да сите оние кои што ќе ги имаат, удобно се чувствуваат во нив, па колку може би тоа беше процес кој што... На тоа работам постојано. Значи, Сара Фешен е бренд со достапни цени. Се трудиме да биде максимален квалитет во склоп на тие цени. И мислам дека сме на добар пат, бидејќи секоја година имам се по-квалитетни и по-добри и пижами, и долна облека, и по-голем опус на производи, по различни производи. Така да се трудиме да секој пат бидеме се по-добри и по-добри. Пак ќе кажам, многу ми е важен фидбекот од клиентите. Ги слушам, разговарам со нив, исто да го правам за сите брендови. Многу ми е важно што жената сака. На крајот на денот јас ја започнав оваа работа со цел да ја направам жената убава. Така да за да те направам убава, мора да ми кажеш што сакаш. Од почеток до крај на денот. Точно.
Во секој случај, тука има модели кои што се и за посилни од пол за момците, може би не толку многу, но еве и на самата ревија можеме да видиме двајца модели кои што ги презентираат моделите на Сара Фешен за посилни од пол. Морам да напоменам дека на самата ревија не беше извадена целата колекција, значи тоа што имате да го видите има доста, доста парчиња. Веќе е во продажба, може да се набави во продавниците на Сара Фешен. Работиме на случајот да се расшири асортиманот и за спротивниот пол и за дечиња. Значи тоа ќе биде некој мој личен предизвик да се направи што поголем асортиман со што поголем варијетет на производи, поготово да речеме и во женскиот дел, во делот на вешот, што од функционален дел, што од естетски дел. Сакам такви предизвици, многу сакам кога некој ќе ми дозволи да работам како што треба. И веднаш се гледаат, мислам, дека резултати. Да, првичните коментари веројатно веќе пристигнуваат за новата колекција и по самото завршување на ревијата, па може ли да споделите некој од нив, дали се повеќето позитивни, имали ше ли може би нешто негативно? Сега за сега се позитивни, до мене бар стигаат позитивните. Јас би сакала и негативните да ги чујам, нели се разбира бар за производите, бидејќи само така ќе се поправиме и ќе бидеме подобри, ако знаеме што не е во ред, нели? Тоа што е што сум доста пријатно изненадена што многу е прифатена чипканата линија, чипканата колекција и што веднаш има распродавање на истата. Значи веројатно пижамите се очекувани, знаат дека луѓето дека ќе пристигнат, меѓутоа ова не го знае и доста добар фидбек имаме на тоа поле. Јас нема за брзо време ги снимува парчињата, така да топла да, препората побрзајте. Да. Да, веќе од понеделник во продажба, секако во сите продажни мрежи на Сара Фешен и онлайн, сите оние кои што сакаат може да се упатат веднаш по завршувањето на емисијата, а ги има речиси на секоја ќоше продавниците на Сара Фешен. Да, имаме во цела Македонија, отприлика се околу 70 продавници. Значи секаде каде што сакате може да го набавите производ, да можете исто да го направите онлайн. Ги споменам критиките и коментарите, колку самата ти си самокритична во однос на тоа како изгледа завршувањето на оваа колекција. Сања, ме знаеш со години, што се мене тиче ова се би требало од почеток и поинаку. Јас имам таа грешка во главата, тој фелер да просто едноставно не можам да прифатам дека тоа е тоа, туку може подобро и тоа знам дека може подобро. Секогаш се трудам да се прилагодам на условите, мислам дека секој од нас го прави тоа. Сите сме свесни каде сме и сите сме свесни кое е ова поднебие. Меѓутоа исто така треба да сме свесни дека секогаш може подобро. Да, дефинитивно дека секогаш може подобро, но ова што го гледаме и што го погледнаа сите оние кои што беа присутни на ревијата, ги остави сите без здив, веројатно така беше реакцијата и кај собствениците и кај целиот тим кој што го спомена, голем тим работи на организирањето ете на ваква модна ревија, на ваков настан, тоа е нешто што ги карактеризира успешните фирми и компании, па ете еден поздрав до сите оние кои што беа директно и индиректно вклучени во прославата на 19 години. Огромен поздрав и огромно благодарам за сите учесници во бекстејџот. Значи, тоа што вие не го гледате е најважниот дел. Колку е стресно позади сцената? Ау, многу. Викаш, фрлаш. Но на сцената ништо не се приведува. Ништо не се гледа. Имавте навистина интересен момент со два питбула, кои што беа на сцената. Нешто добермани. Што... Добермани, да. Добермани. Нешто што веројатно дека требаше малку повеќе време да се пробува на сцената, да се запознае со сите модели, да се запознаат. Па, ете, чива беше таа идеја? Тоа беше идеја на собственикот. Зошто ги ставивте доберманите беше... со дијамантите заедно? Тоа беше идеја на собственикот на Сара Фешен, која што мене ми се допадне. Беше доста интересен момент да се искомбинира нешто што е толку визуелно, да речам, агресивно и јако. А всушност имавме две толку мили кучиња, мислам тоа кој ќе ги видиш, нели сите страшно, е страшно. Тоа бе едни две мачиња всушност на сцена. Голем поздрав до собствениците, им благодарам за трпението. Беа со нас три дена постојано. Голем поздрав за дичките кои што беа на сцена со нив. Исто така одлично се покажа како дел од тимот, без никакви забелешки и приметби. Некако се погоди да сите имаат многу трпение и многу разбирање и мислам дека заради тоа и сето ова изгледаше така како што изгледаше. Да. Беше навистина фасцинантно на сцената на модната ревија на Сара Фешен. Јана Бурчевска, Виктор Апостоловски и Роки Бен беа задолжени за музиката во живо, што даде посебен светски шмек на модната ревија. Многу мина ја споменаа со ревијата на ангелите на Викторија, Викторија тајната на Викторија и сите тие ангели кои што продефилираа таму на сцената. Верувам дека
позитивно допираат тие коментари и даваат поттики понатаму да правите нови нови реви. Она што беше нова годинава беше и спортската колекција. Да, оваа година имаме малку поинаква и малку поконцептуална спортска линија. Тоа е веројатно ете го дел, субјективниот дел од мене, бидејќи почнувам да заглавувам по навежбање и дојде до заклучок дека треба една линија која што ќе биде малку поинаква од тоа што се нуди по стандардните спортски продавници, а ќе биде достапна секому и за секоја девојка која што сака да направи чекор за себе. Така да имаме доста интересна, ќе имаме сега и промоција наскоро по социјалните медиуми на истата, за да можете поубаво да ја погледнат, пошто тогаш беше во склоп на зумба настапот на девојките на Кате, но да. Голем ги погледаме секако тие. Да, голем поздрав до нив, одлични беа девојките. Оваа година е некој, јас ќе го сметам, ние имавме спортска линија до сега, меѓутоа тоа беше поинаков пристап дизајнерски, сега веќе ми е поинаков пристап. Поучена сум од собствено искуство и потреби на прав вежбач. Не се фалам, не ли имам сватено погрешно, уште учам. Меѓутоа, потребите на една девојка која што сака да направи промени на собственото тело, сакам да го поддржам тоа со квалитетна спортска линија. Да, и материјал кој што е адекватен и материјал кој што е соодветен за тоа. Да. Ете, дел од атмосферата, на вистина вжештена атмосфера на самата ова сцена која што беше гламурозна, верувам дека и понатаму ќе имате можности, дека веќе започнувате со реализација на нова колекција, на нови идеи. Како што и самата кажа, ова би го избришала, се би почнала од почеток, па веројатно веќе тука се идеите и концептите како би изгледала следната. 2019-та нам не е веќе спремна за, на сите фронтови да и за сите брендови. Така да, мислам дека тоа е всушност поентата на модата, работиш унапред. Тоа е целата поента на трендови, гледаш напред, не гледаш во моментов и не гледаш назад. Пак ќе кажам, тоа што е многу важно во целава приказна е тоа што тимот на Sara Fashion се прати еден со друг, потребите на клиентите се на прво место, пазарот наш се повеќе е отворен за нови работи, што многу ми се допаѓа. Ја сум тука 8 години. Во овие 8 години можам да ви кажам дека перцепцијата за тоа што е мода и што е тренд е страшно отиде напред. И тоа што се добива како фидбек се групации со тенденции кои што се одлични сами по себе. Сите различни, меѓутоа секоја целосна сама за себе. Така да, доста сум задоволна од тоа како фигурира пазаров и што е тоа што се побарува. Сега добро, има некои линии што не им се допаѓаат, па не може се да биде собрано. Во секој случај беше огромен интерес за сите оние кои што сакаат да дојдат да ја погледнат ревијата. Можам да замислам како ќе биде следната 20 години јубилеј на Sara Fashion. Веројатно ќе треба да размислувате и за друга локација која што ќе собере многу поголем број на посетители и луѓе кои што ќе сакаат да бидат дел од одбележувањето на овој навистина убав јубилеј. Да, го разговаравме и тоа што како би било до година. Знам дека оваа година мене телефонот не ми престана за карти. Тоа беше има ли карта? Како е карта? Која е покана? Како да влезам итана итана? Ќе видиме. Има време, има една година. Додуша јас веќе знам што ќе биде, ама ќе видите. Ивана, јас навистина ти благодарам што денес беше дел од нашата емисија да пред нашите гледачи секако ја представиме оваа диамантска сензација која што пред само една недела веќе беше представена пред публиката и се надевам дека имаме можности понатаму да разговараме за вакви убави јубилеи, убави настани и дека ова ќе биде поставување на едни навистина убави стандарди кога станува збор за модната сцена во Македонија. Ти благодарам на поканата. Драги гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое што го следите денешното издание на Македонија денес. Верувам дека со содржините кои што ги понудивме бевме доволно интересни за да ве задржиме до самиот крај. Тука ви посакувам пријатен и убав ден. Во меѓувреме не заборавајте да не следите на социјалните мрежи со кирилична поддршка на Facebook и на Instagram Македонија денес. Имајте пријатен и убав ден.